Половина милион денари општината издвои за уредување на платото пред Основното училиште Гоце Делчев и влезовите од околните згради во Штип, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Овде морам да истакнам дека долги години се создаваше проблем со излевање на фекалната канализација. Во изминатиот месец екипите на јавното претпријатие ИСАР работеа на санирање на овој долгогодишен проблем, кој што ги засегаше и станарите од стамбената зграда, корисниците на дневниот центар Порака, нормално учениците кои што влегуваат во Основното училиште Гоце Делчев. Го решивме тој проблем и сега веќе се влегува и навлегува во втората фаза, а тоа е уредување на самото плато, кое што досега беше едно заборавено место, една заборавена површина, неуредена. Се надевам дека, еве, овие денови по завршувањето исто така ќе биде осветлена и многу поурбана и подостапна за сите оние кои што го користат овој дел од градот. Градежната офанзива продолжува и во останатите делови од градот. Очекувам во наредните денови да се навлезе во, практично на улицата Партизанска, веднаш карши автобуската станица, со уредување на неколку влезови од стамбени згради и довршување на веќе започнатата активност на улица Енгелсова и ЈНА во населбата ЈНА, во населбата 8 Ноември, се извинувам, каде што ќе бидат опфатени исто така десетина стамбени згради кои што ќе бидат уредени.